Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, која до пред три дена работеше во зградата на Општина Кочани, се пресели во нови работни простории, сместени во управната зграда на водостопанство Брегалница, во центарот на градот. Долги години правевме напори да стигнеме до едни вакви простории, за кои што ќе можеме да функционираме, односно се во интерес на земјоделците, за да можеме да ги примаме на некој начин и да можеме да ги оствара своите права кои што ги имат преку нашите програми кои што ги предвидуваме во нашите мерки. Ова е зграда на Република Македонија во која што приземи катот се на водостопанското предпријатие Брегалница, а вториот кат кој што го имаме ние и каде што ќе ги примаме земјоделците за нашите сите потребни, значи апликации, програми и сите други активности и информации кои што треба да ги добијат од нашите служби. Конечно стигнавме до оној простор кој што долги години посакуваме и се надеваме дека ќе можеме успешно да функционираме и да бидат и квалитетно и обслужени сите земјоделци. Во поранешните простори на подрачната единица за земјоделство во зградата на Општината Кочани останаа да работат неколкуте инспекцијски служби. Во просториите кај што бевме Министерство за земјоделие заедно со инспекцијските служби, сега и самите инспекцијски служби се останати во истите простори, тоа се земјоделската инспекција, фитосанитарната инспекција, инспекцијата за храна и ветерина и шумската инспекција, шумарство и ловство во тие простори. Значи, ова нека биде една информација до самите земјоделци, да сите потреби кои што ги имаат до инспекцијските служби треба да се обратат во истите простори, во старите простори, а во сите други потреби кои што ги имаат од Министерството за земјоделие и подрачна единица Кочани да се обратат на втори спрат во зградата на водостопанското